Почитувани гледачи, добар ден. Добродојдовте во најновото издание на овој наш и ваш, како што умам секогаш да кажам, демократски импулс. Јас сум вашиот водител Трајче Китановски, а денеска ми е особена чест што на гости ќе ни биде еден, би рекол, амбасадор од кариера, првиот амбасадор македонец во Лондон. Господинот Ристо Никовски. Добар ден и чувствувајте се како дома во ова наше студио. Добар ден. Кажете ми, јас секогаш умеам најнапред да запрашам дали ќе одиме на ти, дали на вие. На ти, нема проблеми. Така. Јас сум работел во Латинска Америка и со министер која зборуваш, денеска сте вие, како сте вамо таму, вториот пат сте веќе на ти. И тоа е отприлика и нашиот менталитет. Така, значи и на нас ни е сега вториот пат, прееска беше првиот пат, таман можеме веќе. Е, така, е, така. Би сакал да започнам со првото прашање, нормално, а тоа би било за вашиот, мислам дека и ве немаат тоа прашано сега за сега, а тоа е околу вашиот животен пат. Вие сте започнале со економист во фабрика во Охис, така? Најголемата фабрика во Македонија. Така, од економист таму до дипломат од кариера, како беше вашиот животен пат, така? Видите, јас 4 и пол, 5 години работев во Охис и почнав од, нели така, од референт и брзо станав шеф на маркетингот на Охис и можам да ви кажам дека правевме чуда, мали чуда во тој период. Еве, само еден пример ќе ви дадам. Направивме наградна игра за детергентот Екстра Билјана, кој беше најдобар за рачно перење, и првата награда никогаш нема да погодите што беше. Кило злато. Кило злато. Кило злато. И знаете што се случи? Наместена беше? Не, не, ништо. Слушајте, тоа, кога сум јас во игра, нема местење. И знаете што се случи? Фабриката не успеа да стигне со испорака на детергент колку се бараше. Не, не, фабриката не успеа. Знаете, секој ден збара, ама барам, нямаме детергент, нямаме детергент, низ цела Југославија. Така да, тој дел. И после тоа конкурирав јас приватно сосема по никакви политички линии во државниот, Сојузниот секретаријат за надворешни работи, ССИП на српски и на хрватски, ДСИП на македонски, и бев примен. 400 и нешто кандидати имаше, од кои 100 беа селектирани и од нив само 10 примија. Јас бев втор на листата. Браво, цела Југославија. Добро, во тоа време, ако смеам да заклучам вака од оваа дистанца, па и да немало, на пример, со врски тоа време, горе-доле, затоа пред малку разговаравме, било и времето на дедо ми, немало, можело човек од село буквално да дојде и да успее. Да, тоа е социјализмот, видите. Нормално, со школа, со докажување, со се. Тоа е социјализмот, тоа е социјализмот, еднаквоста на луѓето, еднаквата шанса имате. Знаете, на Запад, во капитализмот, сега и кај нас е така, може најталентирано дете да остане апсолутно неразвиено, затоа што системот не му дава можност да биде селектирано, да биде извлечено, турнато, да разбирате, да оди во, да прави кариера и да постигне нешто во интерес на сите нас. Така да во социјализмот таква шанса постоеше, сите бевме еднакви, разбирате, и таму имаше, нели така, политички манипулации и све, али во целина имаше еден систем чесен, вредносен, кога тој што вреди успеваше да се истакне, да дојде до израз и да постигне нешто. Имаме, на пример, сега ви кажам, Ефтим Клетников е мој драг пријател, татко му бил неписмен. Разбирате, он стана број еден поет во Македонија, стана, нели така, по многу што личност со неписмен родител. Во капитализмот такво нешто не е возможно. Значи, сметате дека, еве, кадри попут вас денеска, еве и вие денеска не би се снашле, не би успеале. Видите, во ова време и денеска на врски. И денеска има, меѓутоа врските и особено партиската припадност е клучна, разбирате. Вие е важно денеска, на пример, да бидете член на ВМРО кога се тие на власт, за да добиете нешто, а не да сте квалитет. Мислам, тоа оди и со квалитетот, меѓутоа ве лимитира тоа. Ако е некој од СДСМ моментално кога овој ВМРО е на власт, тој од СДСМ нема теоретски шанси нешто да направи. И обратно. Разбирате? Така да, тоа е реалноста кога партиите доминираат, многу работи се ограничени и се ставени во одредени рамки кои имаат сериозни негативни последици. Амбасадоре, да ве запрашам, каде згреши Македонија во чекори или каде згреши по осамостојувањето и зошто нејзиниот пат беше бос по трнје, така да кажам, за разлика од една Словенија која исто така според Бадентер беше спремна за држава, каде ние ја утнавме цела работа? Видите, ние во целина не ја Зборам утнавме. По Не ве разбирам. крајот на Југославија, Не, не ве разбирам. Аз распадот на Југославија. Така. Разбирате, македонското прашање, некаде после создавањето на Југославија, нели така, после Втората светска војна и формирањето на македонската држава, официјално, македонското прашање беше ставено под маса. Меѓутоа, во моментот кога беше јасно дека југословенската криза води во распад на државата, македонското прашање експлодира. И знаете, тоа што ни се случуваше нас после распадот на Југославија, воопшто не беше случајно, и Грција беше само еден пион во рацете на, конкретно кажано, на Соединетите Американски држави, каде нема осет, нема чувство, нема спремност да не прифатат нас. Мислам, тоа треба да расчистиме. Нашиот главен душман по македонски, нашиот главен противник во една еманципација македонска по распадот на Југославија и прифаќање на независна македонска држава беше, главниот проблем беше во Вашингтон, разбирате. Знаете, ве прашувам заради тоа што е Вие може да добивате некоја американска помош, така да ова може да не ви одговара, ама тоа е реалноста. Не, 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 не. Нас ни одговара само вистината тука. Не, не, ова е апсолутна А токму и за тоа и ве повикав. Да. Вас, така да нема нешто такво. Да. Многу ми е радост што сте вие тука и е баш, можам да кажам дека вие сте еден од дипломатите, не сакам да ве навредам или нешто слично, Не, не, да се навредите. И не може да ме навредите да според сакате. Мене, ако е вистина, не навредува, ако не е вистина, според мене, баш буквално со народски јазик често пати умеете да кажете, Тоа е мој стил. не е ништо завиткано Тоа е како што стил, да, прават да, да. дипломатите, иако вие сте дипломат од кариера, но вие сакате на некој понародски начин и секоја чест околу тоа, затоа и сакам да ве запрашам, зарем има некаква логична причина зошто Грција или Бугарија сега ни го прават? Не, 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 не. Грција и Каде е цела работа? Грција и Бугарија се алатки во рацете на Вашингтон, некаде, да се разбереме, кога веќе беше јасно, кога тајните служби, нели така, имаа веќе своји аналитики кои го зборуваа дека Југославија е готова, во 1988 година, во август, значи две години отприлike пред распадот на Југославија, во Грција беше донесена нова административна поделба на државата, која првпат се користи името Македонија. Тогаш беа создадени регионите Централна Македонија со Солун главен град, Источна Македонија со Тракија и Западна Македонија. Првпат се почна да се користи официјално името Македонија. Зашто? Во август 88 година. Значи, да има фонд, основа, можност да се оспори нашето име. И тоа не е грчка, овај, политика. Од чиста мира, така. Видите, заблуди се, непознавање основни се, сите мислења и сваќања и убедувања дека нас не прекрсти Грција. Нас Грција не не прекрсти. Но нели сад ни се пријатели? Молам? Нели Не, не, пријатели? Видите, кој вика дека се пријатели? Тие, ако ги почнеме преговорите, мама ќе ни плача, да извините на израз, разбирате. Значи, нас не не прекрсти Грција, нас не прекрсти Вашингтон, а Соединетите Американски држави. Нас не ни го оспорува сега идентитетот, името Софија. Тоа е американска политика. Отпочната некаде исто така во средината на 80-тите години од минатиот век. Значи, тоа е суштината, разбирате. А овие две држави соседни, кои имаат свој историски капитал на таа основа, значи, од кога постои бугарското негирање на македонците? Од 150 години, така? Истото е тоа и во Грција. Значи, тие само ја користат со ситуацијата кога Вашингтон има поинакви интереси, И тие се вклопуваат во тоа и се нивни алатки на Вашингтон. Зарем не мислите дека за Преспански Само уште нешто, сите договори, е така. Имавме поддршка во почетокот од САД, а потоа крена раце кога видоа дека ние самите сакаме. Ама имавме ние поддршка нивна во рамките на нивните услови, нивните интереси. А американската политика од 1988, 9-та, 90-та, да почнеме година, е затворање на македонското прашање, разбирате. Затворање на македонското прашање, значи бришење на македонците. И тоа е апсолутно таа политика која сега ќе ви ја документирам со конкретен показател и доказ. И тоа го пишува Денко Малески, која политичка ориентација веројатно ја знаете, тој е на страната на СДСМ, тој е капитулант, тој ја признава и Преспански договор, и договор со Бугарија, и смета дека ние треба да следиме што ќе ни кажат, а не да се бориме на своите интереси. Тој пишува во Фокус од, сега ќе ви кажам, од 24 април оваа година, значи пред два месеци, три месеци, и вели, тој и претседател Глигоров беа во Белата куќа во ноември 1992 година, кога Македонија уште не беше примена во Обединетите нации, разбирате. Македонија ја примија во април 93-та година, значи после шест месеци. И еве што им рекол Скоккрофт. Разбирате, Скоккрофт беше советник за национална безбедност на тогашниот претседател, разбирате, тоа беше Џорџ Буш постариот, и тој им го вика, овај, Скоккрофт вика, започна во Белата куќа, разбирате. Започна разговор за промена на името. Вели дека многу држави го сториле тоа и прави мала пауза по мојот коментар на Денко Малески, Денко го пишува ова, дека сите до една тоа го сториле од своја добра волја. Значи, ниедна не го променила своето име по диктат, под ултиматум, како во нашиот случај. И еве што им вели тој. Ме загледува, значи, Скоккрофт, и ми вели дека и тоа се прави, значи, по диктат, кога е во прашање опстанокот на една држава. Тоа е американската политика, јасно ставена до знаење на Глигоров и на Малески во ноември 1992 година. Колку Вели, отворено? Најотворено. Вели, да, вика, сите држави ги смениле свој, ги менувале имињата по своја волја, по свое решение, по своја, не знам, иницијатива и така натака. Меѓутоа, кога зависи опстанокот, значи, што ни порачуваат американците? Ако не го смените името, нема да опстанете. И тоа се случи. И не заборавајте, сите договори кои ги има потпишано Македонија до сега, од привремената спогодба, да ве потсетам, од 95-та година, која е катастрофална, кај нас никој тоа не го свати, меѓутоа дипломатски таа катастрофална, затоа што тоа е привремена спогодба, значи мора да има трајна. Тоа е Нивици. Значи, сите договори. Да, вие не викате Преспа, вие викате Нивица, заради тоа што вие сте од Јас сум Преспа, ми не наведуваат Преспа, тоа беше катастрофален предавство на македонските интереси. Разбирате, сите договори, значи, од привремената спогодба, од рамковниот договор, разбирате, тој Фрови го донесе од Америка и прво го направија во Призрен албанските партии, нашиве две со ДУИ сегашна, разбирате, како што ги зема на своите, појма нема, не знае што се работи. Тоа е и Нивици, тоа е договорот со Бугарија, тоа е декларацијата од 99-та година со Бугарија, која потпиша Костов и Љубичо Георгиевски, разбирате? Така да, сите документи се американски. Ова е американска политика и тоа мора да се знае. Дали некоја промена ќе донесе Трамп? Јас не знам, нема индикатори. Нашиве се фалат и факти дека имаат блиски контакти со новата администрација, меѓутоа, ако тоа не го избоксираат да дојде до промени на американската политика во однос на Македонија, ништо не направиле. Македонската, овај, американската политика од тогаш до денеска е ова иста што кажува Скокрофт. Но кажете ми, дали бевме можеби кусогледи на некој начин, зошто не ги влечевме Бугарите ние, наместо да не влечат тие на сега, кога ние ничим изазвани, се извинувам на овој србизам, но така е, се потпишавме дека, тоест нив им се потпишавме дека Бугарите немаат никаков проблем со соседите само за да влезат во таа Европска унија. Требаше да ги влечеме до ден денеска. Ма тоа не го наметна американците. Видите, вие првото прашање што го поставивте, Македонија де факто наши грешки, тактички, технички, и суштински имаше и ќе има, разбирате. Нема политика што не прави грешки. Меѓутоа, Ова е голема грешка. Не, не, факт е дека веднаш по распад, јас ви кажав, значи, американската порака беше уште во ноември 92-а година јасна, директно највисокото ниво. Во Америка најблизок советник на претседателот е советникот за национална безбедност, а тоа беше во тоа време Скокрофт. Значи, тој е креаторот на американската надворешна политика, секогаш бил. После тоа беше Кисинџер и други, така натака, и така натака. Значи, тие јасно ставија дека македонска држава од овој тип е неприфатлива. Јас ќе кажам уште еден факт кој нас никој не го кажува. Американците уште во 92-а година во март ги признаа како независни држави Словенија, Хрватска и Босна, кај што имаше војна. Ви била март 92-а година. Во август пратија амбасадори, отворија амбасади. Македонија призна после две години, 94-та. Во 95-та година, после овој срамниот договор, привремената спогодба, воспоставија дипломатски односи и амбасада отворија после една година дена, и после една година дена и нешто дојде амбасадор. Тој чувениот Хил, разбирате. Значи, ако ти некоја држава, а признавањето на одредена нова држава, разбирате, како што беше со другите три, нејзиното воспоставувањето дипломатска односи се технички прашања. Значи, американската страна, после ова што ни го кажа Скокрофт, не беше спремна да ја прифати независната македонска држава. Тоа кај нас никој не го кажува. Сите го кријат тоа. А тоа е факт, разбирате. Тоа се неспорни факти.